Многу одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сите. Одбивам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Љубезниот Гаргамел. Ау! Ау! Трапчо! О, Трапчо? Што? Оф, Трапчо! Зошто сите се излежувате на работа? Новата градинарска патека изгледа многу штрумфаво, мајсторче. Да, секој штрумф штрумфува добра работа, Веле Штрумф. Ау, Трапчо! Епа, скоро секој штрумф. Трапчо, биди попрецизен. Добро, Лутко. Трапчо, ајде оди да собереш уште камења, а остави не нас да коваме. А, нема проблем, Веле Штрумф. Ќе се вратам за штрумфунта со уште камења. А, тука нема камења. А, нема ни тука. А, нема ни тука. А, и нема ни камења ни овде. Еј, еве еден куп камења. Изгледаат многу чудно, но ќе си ја завршат работата. Колку понижувачки. Цел ден ловиме штрумфови, а немаме ни една сина кожинка. Изгледа пак ќе правиме чорба од грав, твор и зелка. Како не ни се посреќи малку за промена, а? Што е тоа? Азриел, ова е дијамант! И еве уште еден, и уште еден, и уште еден! Не, некому сигурно му паднале. Тоа значи дека има повеќе, многу повеќе. Ајде, Азриел, почни да бараш. Денес ти е среќен ден! Еј, штрумфови, ви носам многу камења! А какви се тие камења, инаку? Многу се бледи, болни ли се? Епа, камен си е камен, нели? Дај ми јас да го штрумфнам. Се претвори во прав. О, Трапчо, овие камења се бескорисни. Да, штрумфни ги каде што си ги нашол и донеси ни добри камења. Боже, ништо не правам како што треба. Без трага. Нема трага од други дијаманти, Азриел. Азриел, помогни ми да барам долу. Дијамантите не паѓаат од небото. Штрумф! Тие ги зеле дијамантите. Те фатив. О, помош! Веле Штрумф, помош! Слушајте! Помош! Помош! Веле Штрумф! Жити Штрумфот, Трапчо е во неволја. Брзо, кон шумата! Ајде, одиме! Види, види, Штрумфче, да не ти падна богатството. Кое богатство? Само фрлав некои стари камења. О, стари камења. Кажи ми, Штрумфу, дали имаш уште стари камења? О, секако, цел куп, натаму во... Во твоето село? Не, не, не во селото. Аха, не лажи, маледен ти. Гаргамел! Пушти го Штрумфот! Уште штрумфови. Азриел, фати ги. Подгответе се, штрумфови! Оган! Паучиња мали, сега ќе ви покажам. Еве ти, еве ти, еве ти, и тебе. Еј, фрлив сите дијаманти. Ау, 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 ај, ау, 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 у. Каде отидоа? Каде отидоа? Мора да им ги земам дијамантите. И ќе им ги земам дијамантите. Да, да, да. Штрумфовите со задоволство ќе ми ги дадат пред да завршам. Сети се, Муртенко, на Велештрумф му требаат многу камења, па држи ги очите отворени. Не оставај камен непревртен, знаеш како е. Тоа беше мала шега. Јас мразам мали шеги. Јао! Но уште повеќе мразам стапици. Велештрумф секогаш го кажува тоа, секогаш гледај пред да стапнеш некаде. И помош! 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 А? Гаргамел! Ве молам, не плашете се, многу ми е жал за ова. Навистина? Мислев дека сум ги тргнал сите гнасни стапици. Некое кутро штрумфче може да настрада. А? Чао, чао. Имајте убав ден. Колку се одвратно слатки, целиот ќе се нафрлам. Јах, јах, јах. Дојди, Азриел. Сега мораме да се подготвиме за нашето следно добро дело. Овој жив песок би требало да ми зароби неколку штрумфови. Ла, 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 ла. Помош! Помош! Еј, Гаргамел! О, кутри малечки, колку страшно, па јас ќе ве спасам. Гаргамел, ти ни ги спаси животите. Ајде, ајде, за што служат пријателите? Уа. Но, Гаргамел, ти никогаш не си ни бил пријател. Да, секогаш си бил злобен и лош стар вештер. Но ја видов светлината. Моите денови на бедна злоба завршија и ќе признаам, многу е подобро вака кога си добар. Сега, ајде да одиме во вашето село и да му кажеме на Веле Дијамант, Веле Штрумф, добри вести. О, Веле Штрумф, погоди кој доаѓа на вечера. Гаргамел и Азриел. Во ред е, со нас се. Паднавме во дупка, Веле Штрумф, а Гаргамел не спаси. Уау, како што не спаси мене и Муртенко. А, што зборуваш? Сега сум нов човек, Веле Штрумф. Жими Штрумфот. Ау, Веле Штрумф, имај милост. Не знаеш колку бев осамен. Секогаш се борев со вас, добри штрумфчиња. Никогаш немав другари. Мир, браќа. Два пати жими Штрумфот. Но, Веле Штрумф. Мислам дека треба да му дадеме барем една шанса. Ти благодарам, брателицко. Ајде да ви ги однесам сега дрвава во селото, а потоа ќе разговараме како пријатели. Не, доста е со разговори. Ајде, Штрумфови, си заминуваме. Не, не, но Веле Штрумф. Изгледа многу искрено. Чао, чао, Гаргамел. Поздравче. Ако не ме однесат кај дијамантите, ќе ги натерам да ги донесат дијамантите кај мене. Здраво, пријателче мало. Боже, извини, чичко Гаргамел, но Веле Штрумф рече дека не треба да зборуваме со тебе. Но мене ми треба една услуга мала, меѓу двајца пријатели. Да? Да. Би сакал да позајмам камења што ги имате во селото. О, секако, ќе ти штрумфнам цела количка. Навистина? Благодарам. Веднаш се враќам. Се надевам дека ќе се врати што поскоро, не можам веќе да сум добар. Еј, чичко Гаргамел, ти ги носам камењата. Прекрасно, тука сум. Азриел, успеав. Богат сум, богат сум. А за да прославиме, ти можеш да го изедеш овој штрумф. Еве ги! Да видам, да видам. Глупав, лигав штрумфу. Ова се камења, камења. Не, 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 но, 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 ти ми рече. Не е важно, Трапчо. Конечно сфатив што сака Гаргамел. Дијамантите што ти ги штрумфна. Дијаманти? Што се дијаманти, Веле Штрумф? Овие. И многу се вредни во човечкиот свет. Вашиот лажен пријател ја користеше вашата добрина. Дојдете, штромфчиња мои, доста ни е од вештерот. Чекајте, ќе ви ја дадам оваа убава бројаница, и овие додатоци, и нови алки, и сѐ друго. Нема шанси, Гаргамел. Но, Веле Штрумф, ми треба ново огледало. О, а јас би сакала малку од штрумфавата лента. И монистрите може да ни бидат корисни. Ајде, ајде, да, да, да. Добро, добро, ќе се сретнеме утре на пладне кај реката. А кога ќе ми ги дадете сите дијаманти, ќе си го добиете своето. Да! Еве ги сите дијаманти, чичко Гаргамел. Ги донесовте, убавци мои мали. Во ред, сега да ви платам. Празна е! Веќе не. Од ова и се плашев, па дојдов подготвен. Моќна магијо, штромфни ми го волшебството. Не мачи се, Веле Штрумф, предоцна е. Моќна магијо, штромфни ми го волшебството. Слушни ме сега, победи го вештерството. Конечно, Азриел, богати сме, богати. Немој да си толку сигурен, Гаргамел. Штрумфови, каде ми се дијамантите? Во другата вреќа, благодарејќи на брза магична промена. Не, не. О, Веле Штрумф, се извинуваме што го слушавме лошиот вештер, а не тебе. Но изгледаше добро некое време. Па, ова докажува дека на некои луѓе не можеш да им веруваш, без разлика што ќе ти кажат. Токму така, Веле Штрумф. Со други зборови, не штрумфувајте чоколаца од непознати луѓе или чудни вештери, или како што јас велам, пазете се од вештерот во јагнешко крздо.